Добар ден, почитувани. Ова е стартот на магазинот за родителство, за практично родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Кога детето има растечен нос, а притоа нема други симптоми, никакви тегоби, некои педиатри советуваат да се даде антибиотска терапија, но други велат никако, ќе пројде само од себе. Што е правилно? На оваа тема денеска зборуваме со доктор Душко Фидановски, специјалист по педиатрија од приватната болница Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добар ден, добре ве најдов. Кога ќе се направи бриз од носето кај децата, речи си секогаш се изолираат бактерии. Зошто е тоа така? Дали се тие дел од нормалната флора и дали сите бактерии што ќе се изолираат се опасни? Така. Практично многу често правени се многу студии на таа тема и навистина е ова докажано што го кажавте, дека при зимањето, рутинско земање на брисеви во една популација која што е навидум здрава, може да се најдат голем број на бактерии, односно може да се најдат неколку бактерии кои најчесто се среќаваат, дури да се најдат повеќе од една бактерија во истиот тој бриз. Има една група на бактерии кои се викаат сапрофитни бактерии, кои што нормално живеат во слуницата на носот, меѓутоа најчесто микробиолошките лаборатории тие ги сметаат како нормални, како жители кои треба таму да ги има и не ги одговараат како позитивен, односно брисот го одговараат како негативен. Како условно патогени бактерии кои се одговараат како позитивен бриз, најчесто ги изолираме стафилококот, моракселата и стрептококот. Практично пиогени од стрептокок. Тие се три поредко малце хемофилус инфлуенца и некои други грам негативни бактерии кои навистина не им е местото таму да се најдат, меѓутоа некојаш знаат да се пројде. Меѓутоа овие први три кои ги спомнав, навистина многу често ги гледаме на брисевите кои велам рутински се земаат од нос и од грло. Споменавте стафилококот, стафилококус ауреус, односно златниот стафилокок е многу често дел од присутен во брисовите кај децата. Дали е тој всушност исто што и МРСА, односно оној стафилокок кој што е отпорен на бактерии? Бидејќи родителите навистина креваат паника кога ќе го видат. Да, кога ќе се најде МРСА, ние така ја викаме, нели, МРСА скратено, тоа е метицилин резистентен стафилококус ауреус. Се работи за стафилококус ауреус, кој што мутирал со тек на времето и покажува отпорност кон одредени антибиотици, пеницилински и непеницилински, од групата на пеницилини и непеницилински антибиотици, затоа е крстен метицилин резистентен стафилокок ауреус. Неговата карактеристика е тој што е отпорен на големиот број на антибиотици на кои што обичниот да го наречам стафилокок е осетлив. Го има и едниот и другиот. Порано се сметаше дека МРСА е типично наод за пациенти кои престојувале во болнички средини, меѓутоа сега веќе не е така. Стафилококус ауреус па и МРСА ги има насекаде околу нас. Ги има на површината од кожата, на рацете, на површините. Така да најчесто го има во носот и во грлото на луѓето, меѓутоа најчесто доаѓа од таму, од околината. Кај децата ја има оваа бактерија и другите бактерии, бидејќи носот им е на некој начин кај децата првиот контакт со надворешната околина. Го вдишуваат воздухот како и сите ние, нели? Меѓутоа многу често децата со своите раце со кои што претходно играат, пипкаат околу или се во контакт со целата околина, многу често знаат да ги стават во носето, да се почешаат, нели? Да. Така да на тој начин го внесуваат стафилококот, меѓутоа и другите бактерии. Најчесто тоа колонизирање, населување на слузницата на дишните патишта, практично, носот е почетокот на дишните патишта, а може понатаму да продрат тие бактерии во грлото, се внесуваат на тој начин, практично се колонизираат овој дел од дишните патишта, се колонизира со овие бактерии кои таму можат потоа подолго време да останат. Значи да живеат. Така, кога спомнавте колонизацијата, месеци па дури години, откриено е во тие студии што се правени дека кога еднаш ќе се појави, знае да биде подолго време присутен таму. Ја спомнавте колонизацијата. Повторувам, треба да се прави голема разлика меѓу колонизација и нешто што представува друго. Така, тоа сакав да споменам кога зборуваме за колонизацијата, односно за населувањето, што малку ќе се задржиме на стрептококус ауреус, се случува ли тој да ги насели
папчето, кожата, Да. па дури гастроинтестиналниот тракт Да. кај бебето Да. и при тоа да не дава никакви симптоми. Да. Тоа е условно патогена бактерија која ќе се најде во средина во која не може да направи штета, не прави никаква штета, како што е Значи, тоа е дишните состојба, патишта, да не е речеме болест. почетните дишни патишта. Да, само состојба. Се лекува Меѓутоа, ако тогаш? влезе во внатрешните делови Така. на организмот, ако продре во крвта, ако продре во меките ткива, тој ги сака и меките ткива и крвта, тогаш може да направи многу сериозна инфекција, посебно кај бебињата, кај новородените, посебно што го спомнавте, и папчето може да се најде на папчето, меѓутоа папчето кај новородените, посебно папче што не е паднато или е паднато свежо скоро, представува многу добра влезна врата за голем број на бактерии, меѓу кои на стафилококот, кој ако влезе внатре може да направи навистина многу сериозни инфекции. Дали тоа значи дека ако во семејството има бебе, а кај некој од дечињата, кај братчето, сестричето, па дури кај родителите е изолирана оваа бактерија, треба тие да примаат антибиотик за да не се пренесе на бебето, доколку немаат никакви симптоми, зборувам. Да, стафилококот и да речам моракселата, катаралис или бранхамелата се, да речам, во групата на помалку штетни бактерии кои што може да се најдат во дишните патишта. Стрептококот е бактерија која веќе треба да се обрне внимание, пиогениот стрептокок, така да стафилококот навистина кога го изолираме, ако нема никаква клиничка слика, никакви знаци за инфекција, па дури ако има некои локални знаци на инфекција, ама само локални знаци, не треба да се смета за нешто што треба да се лекува со никаква терапија. Освен да се испира носот со раствори на основа на солена вода, тоа е физиолошки раствор, изоосмоларен или хиперосмоларен раствор на натриум хлорид. Никаква друга антибиотска терапија нема потреба, освен ако не се работи за докажана стафилококна инфекција на кожата или на папчето, кога веќе го спомнавме, каде што има знаци за воспаление. Значи има црвенило, има болка, има локални промени кои личат за инфекција, тогаш може да се употребат антибиотици кои се за локален третман, а во некој случај, ако процени лекарот, може да се даде и системска терапија, перорална или пак парентерална. Инаку за изолација на стафилокок од горни дишни патишта, без никаква симптоматологија, па дури да е тој мрса, нема потреба од никаква антибиотска терапија, вклучително и локалната. Така, ќе опфатиме во текот на разговорот и локалната терапија, бидејќи многу често. Која најчесто и многу несоодветно се родителите на своја рака знаат да ја дадат. И некогаш и на своја рака. Доколку педијатрот не им препише терапија. Да. Ајде да ги вклучиме и гледачите, ќе им дадеме можност, ќе им дадеме простор да постават и тие прашања во денешната емисија. Сигурна сум дека имаат проблем со бактерија во носот, особено од како почна училишната година, децата веќе појдоа во градинка, инфекциите се шират, започнуваат респираторните инфекции и многу често родителите прават брисеви, таму се изолираат бактерии, значи 3076 677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Слободно можете да се јавите и да добиете одговор од денешниот гостин, доктор Фидановски, специјалист по педиатрија од Аџибаден Систина. Веќе споменав дека децата одат на училиште, започнуваат респираторните инфекции, сега се случува доколку неколку деца во одделението или во градинката доколку кај неколку деца се изолира истата бактерија од носот, родителите да инсистираат кај сите деца да биде направен бриз, за да се види дали некој е носител на оваа бактерија и како се постапува во таква ситуација. Дали на таков начин може да се контролира инфекцијата во детските колективи? Значи, носителството на бактериите во грлото или во носот, пред се за стрептококот како посериозна бактерија, да ја наречам, од овие другите кои веќе ги спомнав, е нешто што се дефинира дека се работи за изолација на позитивен бриз од нос или од грло на стрептокок или правење на оној брз тест за откривање на антигенот на стрептококот, кога е тој позитивен, меѓутоа кога не постојат никакви клинички ниту лабораториски знаци за актуелна инфекција. Значи, тоа по дефиниција представува носителство на бактеријата. Носителството на бактеријата не значи акутна инфекција и не значи дека треба да се лекува пациентот со никаква терапија. Доколку нема други, повторувам, знаци за инфекција. Симптоми на болест. Дури и кога има знаци за инфекција, симптоми на болест,
треба да се процени дали се работи за инфекција предизвикана од тој стрептокок што го има или од таа бактерија, или најчесто се работи за коморбидитет, значи коинциденција со друга инфекција која е најчесто од вирусна етиологија. Значи многу често кај децата кои што се носители на стрептококот имаат знаци, растечен нос, болка во грло, меѓутоа немаат температура и ова трае подолго време, па дури и кога имаат температура, меѓутоа имаат и вакви знаци, катарални ги викаме ние, значи воспаление на локално на слузницата. Најчесто причината не е тој стрептокок што ќе се најде, туку се некои од над 200 вируси кои што можат да нападнат слузницата на респираторниот тракт, посебно на овие почетни делови, кои се одговорни, односно кои се виновници во овој случај за инфекцијата. Во тој случај пак не треба да се даде антибиотска терапија. Само ако имаме докази, значи клинички и лабораториски, кои се поврзуваат со бактериска инфекција и најдеме позитивен наод на стрептокок, да речеме, или на некоја бактерија од грлото и од носот, тогаш треба да се помисли на потреба од антибиотска терапија и тоа секогаш во консултација со педијатар. Бидејќи бактериските инфекции имаат своја посебна клиничка слика која се разлекува од инфекциите предизвикани од вируси. Так. Тогаш немаме оној катарален симптом, као што е течење на носот, кашлање, имаме болка во грлото, имаме висока температура, која нагло почнува и која брзо одговара на антибиотската терапија. После 48 часа најмногу веќе сите симптоми се повлекуваат. Додека ако дадеме антибиотик кај вирус, ова нема да се случи така, ќе си продолжат симптомите, најмалку 5 дена ќе си траат. Так. Што значи дека неоправдано сме го дале антибиотикот. И секогаш е добро да се направи и лабораторија, барем една обична крвна слика и можеби некои од индикаторите на инфламаторна реакција кои ни покажуваат дали се работи за вирусна или бактериска инфекција. CRP, мислам дека повеќето CRP-то, да не употребуваме многу стручни. CRP-то, а кај стрептококот дури се препорачува иследење на тој титар на антистрептококни антитела, што малку е мачно инвазивно за децата, бидејќи треба на неколку дена да се прават секвенционално такви испитувања, вадење на крв од вена, што мислам дека е неоправдано. Доволно е да се направи една обична почетна лабораторија, значи крвна слика и тој CRP или некој други од индикаторите за бактериска инфекција, да се процени дали се работи за бактерија. Доктор Фидановски, да ги вклучиме гледачите во програма, да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден, повелете. Здраво, поздрав до водителката и до докторот. Ви благодарам. Јас сум мајка на нема 2 годинки девојче, само што почнал градинка сега 1-2 месеци и одма се соочиме с тај проблем со бактериите. И сакам да прашам доктору како, пример, да се заштитиме. Не знам дали има некој спрееви за нос. Она има солидно добар имунитет, ама уште првиот месец одма, значи, почнаа носо, грло, бактерии, одма дали се пренесуваат со децата од допир или може и од нехигиена таму, пример, спијат на исти крветчина, се случува се. Маленка нема ни 2 години играчки, не знам некако како да се заштитиме за помалку да фаќаме бактерии. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Честа ситуација. Вообичаена ситуација, тема вообичаена. Првото тргнување во градинка веќе е пропратено со почести респираторни инфекции, бидејќи реков веќе голем е бројот на вирусите кои тоа го прават, многу ретко бактериите се причинители, а може бактеријата која носи едно дете, да речеме, да се пренеси на другите деца во околината кои што се наоѓаат, нели, во истата група, меѓутоа тоа е многу ретко, многу е мала преносливоста на бактеријата од еден носител, клицоносител на друг. Значи само бидејќи неговата вирулентност е многу слаба, бактеријата нема сила да се пренесе и да остане да преживее на во друг медиум, така да можно е пренесување на бактерии на другите деца од групата, меѓутоа тоа поретко се случува. Превенција, кога веќе зборуваме за превенција, посебно мерки некои специјални нема. Тие се многу едноставни и многу обични. Тоа е добра една хигиена на рацете пред се. Значи, обрнување внимание на тие кои што се грижат со децата, а и на самите деца често миење на нивните раце.
со вода и со сапун, течен сапун. Не мора да биде тој антибактериски, ама нека биде течен сапун, да не биде од оние сапуни кои што нели се за повеќе кратна, да речеме, употреба, односно тврди сапуни кои користат повеќе и од еден на друг после се пренесуваат прљавштините и сушење на рацете. Најдобро е со хартија, не со еден ист пешкир или некоја памучна тканина која потоа и другите ќе ја користат. Прибришување на сите површини редовно и често во текот на денот, на подовите, на масите, користење на играчки кои што се мазни, да речам, односно кои што немаат можност на нив да се закачи нечистотијата, од типот, да речеме, на некои плишани мечиња и такви играчки, него да бидат тие со мазни рамни површини кои можат убаво да се мијат, да се пребришуваат. Проветрување на просториите и секако доколку има дете кое е болно, да не биде во контакт со другите деца, односно тие денови додека е болно, додека барем има температура или јасни знаци на инфекција, да не биде во контакт со другите деца, да си остане дома. Иначе една нормална исхрана, балансирана, богата со минерали, витамини, јаглени хидрати, протеини и можеби некои од суплементите мултивитамински, секако дека ќе помогнат. Физичка активност кај децата нормална, во текот на денот не седење дома, нели, пред компјутер, пред лаптоп и така натаму, него што повеќе користење и излегување во природа. Сето ова ќе придонесе да имаме поздраво дете. Значи нема да го спасиме ние на некој начин од инфекциите, меѓутоа ќе ги направиме да бидат поретки и да не бидат сериозни како што може да бидат. Иначе некои посебни лекови, препарати кои што ги има и кои што се препишуваат, тоа е само спекулација, навистина такво нешто волшебно. Така да родителите купуваат веќе имуностимулатори, имуномодулатори. Од типот баш мислев на тие имуностимулатори кои многу често се злоупотребуваат. Да го слушнеме прашањето и на следниот гледач кој што чека на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Вака, син ми е 17 месеци, значи почна во градинка од септември. Беше настинат, имаше стомачен вирус, сега има бактерии во нос. Значи позитивно ЦРП. Сега, ме интересира дали, значи веќе сме на терапија, примаме сируп, исто и спреј во нос, меѓутоа ме интересира дали треба плюс да даваме витамини. Значи син ми пие лимонада, пие цитрусно, значи све, меѓутоа дали треба да даваме плюс сируп со плюс витамини. Тоа е едното прашање и другото, јас сум трудница, 6 месец, дали има опасност за мене? Така, ви благодарам што се вклучивте во програма. Да, доколку докторот заклучи дека се работи за бактериска инфекција, тогаш е потребно да се даде секако антибиотик врз основа на сите овие испитувања што ги спомнав и секако е добро да се пијат многу течности и да се земаат и мултивитамински препарати како еден суплемент на антибиотската терапија кој секако ќе помогне, нели, за по-лесно и по-брзо заздравување. Така да, препорачувам, зошто да не, мислам, витамините може да се земаат и кога човек не е болен во текот на зимскиот период. Влијаат на тој општ имунитет, да речам, неспецифичен подигање на тој општ имунитет и е добро тоа да се прави. Поднос на второто прашање за бременоста, мислам дека беше поврзано со сегашната инфекција, нели, кај детето. Ако е бактериска инфекција, не постои некоја опасност. Мислам, може да се пренесе таа бактериска инфекција кај мајката, меѓутоа за плодот нема да има никаков ризик, посебно мислам дека рече дека е 6 месец од бременоста, кога веќе, нели, тоа е веќе понапредна бременост, кога органогенезата, да речам, е завршена, скоро сите органи, нели, се веќе скоро формирани, така да обично вирусите знаат да направат поголеми проблеми ако се пренесат кај трудницата, ама во првите месеци од бременост. Имаме уште еден гледач, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас и до докторот. Благодарам. Така, ме интересира мислењето на докторот во однос на давање
антибиотик ставање на антибиотик во капки за нос и давање. Затоа што некои имам слушнато, некои доктори тоа го препишуваат, некои па се против тоа. Ме интересира неговото мислење во врска со тоа. Ви благодарам за јавувањето. Токму сега сакав да преминеме на оваа тема. Кога е неопходна антибиотска терапија, веќе споменавте во одговорите кои што ги дадовте на гледачите, и во кој случај се препорачуваат капки помешани со антибиотик? Така, значи многу се ретки моментите, да речем, кога се дава локална терапија за лекување на изолирана бактерија. Освен доколку навистина не постои ризик од некој коморбидитет, односно некое заболување хронично кое што го има детето и каде што постои ризик да дојде до влошување на примарното заболување заради ширење на инфекцијата од дишните патишта, или па се работи за особа која работи со деца, работи во спремање на храна и на места кај што постои можност да се предизвика дури епидемија. Значи тоа се многу ретки исклучителни случаи кога треба да се примени, и тогаш прашање големо дали треба и може да се примени локална терапија. Значи зборуваме за локална антибиотска терапија. Најчесто се прават грешки со употребата на локалната терапија, бидејќи се користат овие капки што ги спомена господјата. Се прави комбинација на некој од постоечките раствори на физиолошки раствор или на хипертон раствор со ставање на внатре на антибиотик кој воопшто не е за локална употреба. Ставање на антибиотици кои се за перорална, па дури за парентерална терапија. Тоа е најголемата грешка, бидејќи на тој начин се оштетува слузницата на дишните патишта, се руши практично таа природна бариера заштитна која е на организмот за да не влезат подлабоко бактериите, и второ се создава одлична можност да организмот создаде антитела против антибиотикот, значи да направиме една алергија. Во наредната состојба прилика кога треба да се даде антибиотикот тој, заради некоја оправдана, да речем, причина, може да настане многу сериозна алергиска реакција кај тој пациент. Така да, јас сум противник од задавање на локална антибиотска терапија, посебно на антибиотици кои не се за локална употреба. Да го слушаме прашањето и на гледачот кој што сега ќе го вклучиме во програма. Добар ден. Ало. Добар ден, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден за гостинот. Сакам да прашам за детенце од 13 месеци има ешерихија коли. Каде? Па на уринарниот тракт. Така. Малку излегуваме од доменот на денешната тема, но во ред, значи ешерихија коли на уринарниот тракт. Да. Веќе предпоставам подолг период? Па да, има доста повеќе. Така, еден совет во однос на овој проблем. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Да, ова беше многу општо така и кажано. Мислам, треба да се дополнителни некои работи да се расчистат. Ешерихија коли е бактерија која се наоѓа, која може да се наоѓа. Тоа е бактерија која има во дигестивниот тракт, во гастроинтестиналниот тракт и може да премине многу често во уринарните патишта, исклучително ретко се наоѓа во респираторниот пат во носот, тогаш секогаш е колонизација, се работи за, велиме ние, контаминација на дишните патишта со повторно со раце. Значи се внесува од раце прљави кои се неизмиени. Иначе се работи за бактерија која живее во дигестивниот тракт. Може да се најде и во уринарните патишта и да предизвика сериозни уринарни инфекции. Меѓутоа многу е битно, повторно кажувам, дали покрај изолацијата на бактеријата во мочните патишта има некоја друга симптоматологија која укажува на некоја инфекција, и многу е битно како е земена таа урина, дали е земена во стерилни услови, како е таа собрана, како е колектирана, да речем, дали е при спонтана микција, дали е со катетер земена, тогаш е најисправно, значи тогаш сигурни сме дека не контаминираме во каков сат е ставена урината, тоа е многу битно, бидејќи може да настане, велам, секундарно контаминирање на урината со бактерија која претходно ја немало таму. Многу е битно бројот на бактерии кои што се најдени од таа ешерихија коли, бидејќи не секој број е сигнификантен, односно значаен за нешто. Така.
Така да не можам да одговорам навистина конкретно на прашањето. Уште еден гледач на линија, да го вклучиме, чинам дека ова е последниот гледач за денеска. Добар ден, повелете. Немаме гледач, се исклучил во меѓувреме. Вака, сега кога ќе се направи бриз и ќе се утврди некоја бактерија и ќе добијат родителите еден антибиограм и потоа ќе му дават антибиотик на детето. Зошто се случува? После антибиотската терапија детето повторно да има или истата бактерија или пак некоја друга бактерија во носот. Така. Затоа што се работи за клицоносителство. Така. Тоа е причината, значи даден е антибиотикот таму каде што не треба да биде даден. Ако се работи за бактерија која предизвикала акутна инфекција, која е таму присутна во моментот и ја прави инфекцијата, тогаш сигурно ако бил даден соодветен антибиотик на таа бактерија, таа нема да ја има непосредно после завршената терапија. Појавата на бактерии по завршена, по протокол спроведена антибиотска терапија или на повеќе бактерии укажува дека се работи повторно за нешто што било присутно и претходно, дека таа не е причина за инфекцијата заради кој што е даден антибиотикот и ќе си продолжи понатаму да живее. Таму има услови за таа да живее. Ние можеме, колку сакаме антибиотици да даме во такви случаи, нема да ја искорениме и затоа повторувам уште еднаш, со ова доаѓаме до заклучокот дека не треба да се даваат антибиотици за луѓе, односно за деца кои се носители на некои бактерии, бидејќи нема да има никаква опасност. Постојат 2 или 3 состојби кога треба да се лекува клицоносителство. Значи има такви ситуации кога треба да се лекува клицоносителство, меѓутоа тоа се исклучително ретки состојби. Да речеме кога има во околината епидемија од таа бактерија на таква инфекција, кога се работи за дете со сериозна срцева мана или некој друг коморбидитет кој може да биде загрозен од присуството на бактеријата, така да тоа се тие 2 или 3 работи или кога треба да се прави, да речеме, кога се поставува индикација за тонзилектомија, да се направи, да се извадат крениците, тогаш, значи, тоа се ретки состојби кога се лекува клицоносителство. Така, ајде да го вклучиме гледачот, еве повторно е на линија. Добар ден, повелете. Ало. Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден. Сакам да ве прашам за детенка година и пол. Така. Од 5 месеци имаме направено бриз во носот, има стрептокока пневмонија, мислам беше. Цело време пробуваме да излечиме и цело време повторно ни се појавува. Пие антибиотици, например, ке јас нема, месец дена е добро и после тоа пак се појавува, пак има светло-зелени мрсулчиња, скачува температура до 39,5 и цело време од бактеријата. И сега пие 3 или 4 различни антибиотици кои не делуваат. Не знам, сега докторката рече дека станала носител, како што кажува докторот, но не и предизвикува температура, ако не ја лекувам. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Да, повторно една многу слична состојба, кај што мислам дека имаме повторно клицоносителство, носителство на стрептокок, тоа е стрептокок пневмонија кој влегува во групата на сериозни изолации од носот и според ова што го слушнав и ако немаше многу податоци, мислам дека во овој случај тој не е причинител за температурите и за знаците за инфекција, туку една од повеќето од веќе ги спомнав 200 респираторни вируси кои што даваат коморбидитет, така да ова нема врска. Уште еден доказ дека и покрај антибиотската терапија и менување на различни антибиотици, стрептококата си стои и понатаму таму. Таа си создала услови. Мој совет е, ако инфекциите не се предизвикани, ако немаме доволно докази дека е бактериска инфекција, да не се настојува да се лекува со антибиотик секоја температура, без разлика што бактеријата е таму. Значи не се обидувајте во овој случај да давате антибиотици, да лекувате со антибиотик. Така, и на крај оваа состојба. Да сумираме дали зелено-жолтите мрсулчиња секогаш представуваат болест? Не. Значи зелено-жолтите мрсули, секрет од носот може да бидат знак на бактериска инфекција, меѓутоа многу често и кај вирусите состојбата е слична, значи даваат таква пребоеност на секретот, така да тоа не е сигурен знак и дури да се изолира бактерија од носот во кој што има таков секрет,
тоа може да не е причината од бактеријата, него да е од некој од вирусите. Велам, во 80-90% случаи инфекциите кај децата, посебно кај помалите деца и тие кои што се во комуна, значи градинка или училиште, се предизвикани од вируси. И апелирам да многу тешко се одлучуваме на давање на антибиотици, тоа е апел и кон колегите, меѓутоа и кон родителите кои што инсистираат и буквално не си одат од ординација, нели, додека не добијат антибиотик. Така. Да. Доктор Фидановски, ви благодарам што денеска бевте гостин во 0N+. На вистина интересно издание на емисијата со многу корисни совети и препораки до родителите. Благодарам на поканата. Тука го заокружуваме денешното издание на магазинот за родителство 0N+. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Телма. До гледање.